Интересот е пред се кај помалите деца, поготово по, кај понежниот пол. Кај постарите не е баш до толку, но сите што доаѓаат и пробуваат да лизгаат во најмалата група, многу мал број од нив продолжуваат понатаму професионално се занимаваат. Здраво, јас сум Нина Стрезовска. Имам 21 година, студент на архитектонскиот факултет и тренирам уметничко лизгање. Љубовта е уште од мали години, како мала многу сакав да гледам зимски олимписки игри, било какви надпревари со лизгање. Лизгам од 5 годишна возраст и уште од прв пат кога застанав на мраз сакав да научам се до тоа што го имам гледано на телевизија и желбата ми се исполни. Прво е загревањето. Секое загревање го започнувам со 3 круга трчање. Лизгалките мора да ми се цврсто врзани, ако треба и 5 пати ќе ги преврзам, не е никаков проблем. Секогаш излегувам со десна нога на мраз и щитниците и водата секогаш ги оставам на истото место. Има единствено лизгалиште во целата држава, тоа е тука во Скопје, во спортскиот центар Борис Трајковски. Полузатворено е. Сезоната трае од средина на ноември до крај на март, што значи само 4 месеци и во реалност е малку. А понатаму во летниот период има кондиционни тренинзи и идеме на кампови во странство. Уметничкото лизгање е млад спорт, се уште се развива. Македонија има голем број на талентирани деца кои што ја представуваат во странство и освојуваат голем број на награди, но на вистина ни е потребно едно затворено лизгалиште кое ќе работи 12 месеци, со цел да можеме уште повеќе да го развиеме спортот и некогаш ние да бидеме на зимските олимписки игри. А до младите мојата порака е да спортуваат без разлика дали тоа е рекреативно или професионално,